Бројот на позитивни пациенти на коронавирусот секојдневно расте, па поради ова се зголеми капацитетот на инфективното одделение во Обшта болница Велес. Моментално со проширувањето, односно со снабдувањето на дополнителни легла, болницата располага со 54 места за хоспитализација на пациенти позитивни или суспектни од вирусот. Бројот на позитивни расте, доаѓаат се повеќе случаи со во потежок стадиум и може да се случи за кратко време да биде проблем сместувањето на болните во болницата, затоа се размислува за обезбедување на други болнички кревети, најнапред во физикалното одделение. До овој момент 5 лица вработени во болницата се позитивни на вирусот. Како што известуваат надлежните, болницата е опремена со доволно заштитна опрема и располага со доволен број на стручен персонал за лекување на болните од коронавирусот.